Здраво на сите, поздрав голем. Пред се сакам да ги поздравам барберите, фризерите наши, Марко и Диме. Секој се грижи за нашиот стайлинг и можам да кажам топ 1 стилисти, па во Прилеп и во и пошироко. Вистина е така. Голем поздрав и до Думбалчето, до Фичо, до Шейкеро, до Мичата, до мојата екипа од Кавадарци, Трајчев поздрав, Дако поздрав, Марио Дурдубаков, Горан и цела останата екипа. Да, Ивана и голем поздрав за тебе. Јас веќе ги поздравувам на секој, значи голем срдечен поздрав до Прилепчани, че речем. И сега Прилеп спортски град, така, сега ќе има, ќе презентираме сега за Трчај Б, значи Трчај Б ќе се одржува да трчаш, знаеш, 5 км или 10 км маратон. Не знам кој го организира. Моја ветеретана ќе учествува нормално во некоја награда, дали ќе се дај ваучер, дали протеин, не е битно. Се одржува на 21 октомври и за Прилеп спортски град нормално поиче спортски атлети. Знаеш, тоа ми е соно. Прилеп спортски град, сите да бидиме со фит тела, никој да нема хейт за никој, секој да се гледа гајлето, да, уба замисла. Фала му на Господ. Фала му на Господ. Ние што сме живи, здрави, вака што размислувам, а иначе многу далеко е Прилеп од тоа реално. Во Прилеп владеј и пекол, би рекол низлуѓео, не е убо хейт, али реално да слика е таа. За да се смени, сите овие работи јас ги кажувам и не знам кој како месвајќа, али јас на никој лошо не му мислам и ти нормално, така. Битно денеска што можеш да смениш ти? Можеш да се смениш ти, да се видиш во огледало, да видиш ти кој си, шо си, да си поработиш на твоите грешки и денеска само од тебе зависи дали ќе бидеш стречен. Односно стречата, ти ја бркаш, ти ја бараш, позитивната енергија, ти ја бркаш, ти ја бараш. Да преминеме на главното. Главниот настан ќе биде за мене, значи ова година, на 1 октомври, на Палјо Класик. На Палјо Класик излегувам, претходното видео го објаснав и нормално работам на случаја веќе еве, што знам, 7-8 недели. 12 недели би рекол така се замарам. Знаеш, ама се последни недели веќе активно, знаеш, и со калории, со макронутриција и со суплементи. Голем поздрав до Малена суплементи. Малена суплементи ми овозможија суплементи да користам без пари, знаеш, како спонзорство. И да, голем број на продукти. Па и голем бустинг. Голем бустинг, да, голем бустинг реално. И да премине главното што рековме за Палјо Класик. Значи голем поздрав до Палјо, Палјо многу го ценам и го сакам. Палјо е иста класа како ние, позитивен човек што сака луѓето да ги насмее и плюс шири позитивна енергија и на сите сака да му помогне и наш човек просто мислам каже дека лака, е како да. Енциклопедија за смее. Да, бе, да, сега ќе има и автобиографија него, со душа чекам да излезе да ја прочитам и стварно многу интересен човек, каризма има, знаеш, стварно прав спортист, значи алал да му е и нормално многу голем кеф ќе биде да настапам прво кај него. Значи правам мојот само спортски план. Само спортски план, нормално, така, значи ние сме спортски објект, спортски умој, знаеш, спортски дух имаме. И така натаму. Што да се каже? Да се каже дека од суплементи страна, значи најважно, еве да речеме за суплементите да се зборни. Протеино сега во моменто ми е било кој протеин, не е битно каков протеин пијам, али последните две недели ќе ми биде само изолат, затоа што тој е чист протеин и ми треба на пример да речеме сега еден цели јајца. Значи тогаш ќе јадам само без жолчка, без знаеш, ќе ги внимавам многу калорите да ми биде отприлика грубо земено калорите ми се сега под 2000 калории дено. Внесувам околу 300 грама протеин од 250 до 300, 350 зависи потребите, зависи колку ќе го потрошам телото. Јаглехидратите ми се намалени, ова недела ми се сведени на 150 јаглехидрати. И не знам, макронутрицијата не ја внимавам кизне колку, знаеш да клам 600 грама, да. Пилешко, не знам ова, не знам ова. Али сега знаеш, почнувам веќе темелно да ги мерам, знаеш, да видам колку орес, колку и на крајот сума сумарам пак отприлика сум под 2000 калории. Последната недела ќе бидам под 1500 калории, нормално главното е за достани мускуло, треба голема доза на протеин да внесеш. И сега пам тренинзи брам, сега ќе покажеме нека мала демонстрација треба, али не ни мора. Значи не ни мора. Да. Може да се позира само да се види до кај ми е формата да вида гледачиве и ќе снимам вакви видеа. На пример, ќе се снима видео отприлика што се случува, како се случува за нормално, ако некако сака да се такмичи или слично да види што се случува и со едењето. Значи сега накратко се зборува, накратко се кажува. Друга росите од Германија и првпат сиди во Прилеп и иди кај ме в теретана да се густиме, да се испоштоваме и таа е позитивната енергија. Ете така, позитивната енергија, да, таа е таа. И нормално вакви луѓе правиме убавет човек што си гледа за себе, што си гледа да си прогресира самио на тоа што кажаме на почеток. Важи за тебе, важи за Думбало, важи за нашата екипа и тоа е главното. Значи тоа што можеш да си го направиш, енергијата да е таа. Да, така. Тоа што можеш да си го направиш, брате, да се смениш ти и ич не е битно кој прави, што прави, ако кради, него е работа. Ако пример така, значи ти гледај денеска стани си, разбуди се, позитивната енергија разбуди ја
појди истрачај кардио, фастет кардиото. Значи фастет кардиото, еве да речам, ми е како главна алатка во ослабувањето, секое лето на пример тоа ми се случува. Исто мачите, знаеш, она бич бари, тело да. Спремно за на плажа е различно со тело што го спремаш за да се да го изложиш и да ти го оценува. Али главната алатка ми е фастет кардиото. Фастет кардио ти е на сабајле да не јадиш, ништо да не правиш, едно кафе црно пијам само. И нормално отприлика едно сат време кардио правам. И сега кардијата ми се многу побитна, тренинзите ми се само пам тренинзи за да го одржувам мускул и сето тоа. Отприлика кажавме се како што треба, малку ќе позираме да видам до кај ми е формата, знаеш, веќе јас мислам дека сум 80%, 77-8% готов. Последните две недели ќе ми да брутални и тука ќе снимам видеа со нутрицијата, како јадам, што јадам и дома си готвам. Знаеш, порано кусески риба, масло има во рибите. И сите ти работи ми смета сега во моментот и нормално внимам на калориите и тие 200-300 плюс калории ми се многу битни. Значи, отприлика 500-600 грама пилешко, ко ќе го свариш, ко ќе го направиш, ќе биде 400. Пример, компиро исто, знаеш. И сите ти работи, една риба на вечер јадам, бавно разложувачки протеин, касеин на вечер си пијам и тако дали и тако дали. Значи, голем поздрав, најголем поздрав до мале на суплементи, стварно, значи луѓето стварно се покажува, да, свака част, значи нема што. И суплементите од кај нив веќе, знаеш, има некои моменти вакви биле, такви биле. Еве јас ги земам и еве јас како изгледам, значи јас се спремам за такмичење со нивните суплементи. Ако нече на суплементите, јас нормално како би се, така, нема се трујам. Или како би се? Да, бе, да, точно. Не земам некои специјални допач, L-карнитин, цела мала такви работи не земам. Ја мислам дека фастет кардиото е единствена алатка. И нормално мајндсетот е најважен, значи нема денеска ми се вежба, не ми се вежба. Значи дисциплината, тоа е карактер. Значи денеска идиш на тренинг, така, и не секогаш ти се вежба, али некогаш се случува да дојдеш на тренинг, да не ти се вежба најубав тренинг да направиш, така. Некогаш се случува, але се денеска чисто уфтам се, имам земено преворкаут и она, ќе направиш некој млитав тренинг, немој ни твој, али битно да дојдеш и да се извежбаш. Тоа е најважно. Значи вежбањето, тренингот пред се. Ако не си такмичар или ако не си, пример, ако не си замараш малце повеќе со бодибилдинг, ти е за мајндсетот. Најважна алатка за да видиш денеска стречен ти е акцијата. Акција, точак, фудбал, еве ти си фудбалер, баскет играш, се и се што така, сето тоа го правиш и нормално ти буди позитивна енергија. И после тоа си како на врвот светот, така, си дал гол или слично или нема врска. Како било, акцијата е најважна. Објаснаме се како што треба. Голем поздрав до Димарко. Фризурата, знаеш, одма уште не дојден во прилеп, тој одма појде кај нив нормално да го дозвиса фризурчето да му го направи. Да не заборавиме со поздравија некој има ја. Росоман! Росоман, голем поздрав! Да, голем поздрав! Да, голем поздрав, како ти кеѓа! Игор ќе голем поздрав за тебе, дре! Ето, тоа е тоа. Сабајле возев со бајко извозив и има видео на Bike Channel, имам друг канал, знаеш, може да знаа гледачи, може не е ни битно. Се објаснаме како што треба, сега малце позирање на минута, две минути, да видиме отприлика телото до кај ми е шуш-буш и ќе се такмичам во бенч физик. Кажи ми, голем поздрав до цела Македонија, пошто не се надоти. До цела Македонија, да, бе, Македонија, да. Е, Македонија, и за Македонија да се каже. Македонија има услови за да бидиш најстречен. Планини, езера, најубото езеро во свето, Охридско езеро. Планини на сите страни, Селечка, Мелечка, Пелистер, например Швајцарија. Кој ќе помна Пелистер, ака се костреја се, например, зборувам и вака се кострежам, кожата ми се костреја. Значи Македонија е најуба. Ти да бидиш најуба, вуште и нема да има. И нема проблем. Ајде, се најубо. Еј, шубо. После долго време без трени в Теретана, нормално само калистени избрат. Калистени избрат. И нормално правиш кружни тренинзи. Шо? За тренинзи. Сега, првата најава, после дојо, правам чисто само кружни тренинзи. Чисто мојо тело да ме дајдеме на Теретанава. После почуваме ред по ред со мускулни групи. Најчесто комбинирам гради со трицепс, грб со бицепс, рамо нозе. Да. Знаеш, најважно. Најважно е, например, нолмо вид, филма, коментари, например, седи таму, мекне се пивце, мивце. Јас си смекне ти пивце напред, ти кафе напред. Абе, еден пол сад по крајобала мора истрчај, човек. Напред калистени, сека да имаш. Кој си да се напреш омбор на душата? Абе, нормално омбор на душата, пак активен мораш да бидиш за дено да го филинго, на дено да го вонат. Те се сеќеш малце продуктивен. Да, бе, да. То шо го велехме, да му шо кажаме. Сега едно мало позирење, раскочаме с ними и почнем со тренинг, вече, знаеш, грам тренинг имаме. Чекаме, мора да го направим. Значи, немам памп, малце сум воден, вчера имав многу
како да речам, ден со многу јаглехидрати и многу вода испив и се малце водено ми е тело, мислам да речам во тоа формат, не е битно. А после тренингот ќе направам така проверка на пампо, а иначе од прилика еве го. Производот да речам. Ишли се си мој. Да, одлично. Молим поздрав до Ангела Галинчевска, која ми се понуди во финишо, да речем, последната недела, че поедам ганија за проверка за косите. А иначе косите по мејнс физик, по тоа што се такмичам, не се многу тишки да речем, ова е една поза, сам се скрво го вазам, една поза овде, пример, така, една, уште една немам многу позирање, знаеш, таква е класата, таква е она. Иначе, може се наполни телото нормално со кръвоток, пампо, и се нормално дека уште повече бустинг че има, че има на мускулатурата, на физиката би рекол. Кажам дека денеска сум воден малце, малце имам вода, реално, али горе до 80% сум готов производ, че велиме. Иначе, абе, че мисле за вени, брат? Че мисле за вени на стомако? Че? Значи, тоа е, ви поздравам на љубезно. На крајот, на крајот видеото може да направим пам проверка на пампо, а може и не. Ништо се заебаваме, човече. Рико Стронг. Че стигаш? Да, ако стигаш, че ищиш да зимеш. Не, ги стигаш. Ти кири кака да? Ти кири кака да? Знаеш шо некако вика от Химен Костуро? Будали, будали! От Химен Костуро. Е, тоа е тоа. Готов, готов. Не, да снимам? Готов, снимам. Абе, снимам. А, да снимам сакаш? Абе. Very nice. Kaj, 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 če vidiš, šo?